Остри реакции од сите страни, освен од владата и другите надлежни институции. Три дена по скандалозните и безобразни испади на собранискиот спикер Талат Џафери, не стивнуваат критиките, ама најповиканите молчат. Според политикологот Џенур Исени, примитивното однесување на Џафери се должи на неговата неспособност проблемите да ги решава на соодветен начин. Но гнев во јавноста предизвикуваат и изјавите на премиерот Ковачевски, кој на некој начин се обиде да го одбрани со тоа што кажа дека на снимката не се знаело кој со кого зборува. Причината за молкот според Исени дефинитивно е стравот дека социјалдемократите би можеле да го изгубат коалициониот партнер ДУИ, што би довело до предвремени парламентарни избори. Последниве анкети покажуваат дека ако има утре избори, СДСМ нема да дојде на власт и затоа СДСМ молчи, бидејќи ако, значи, крене глас против Талат Џафери, може да се налути некој, односно партијата партнер, коалицискиот партнер ДУИ, и сето тоа може да предизвика предвремени парламентарни избори. Како земја која се стреми да стане членка на Европската Унија, не треба да се дозволи овој скандал да помине незабележано и неказнето. Дециден е Исени. Во најмала рака, Џафери треба да си поднесе оставка, како што тоа го прават функционерите во развиените земји, дури и за помали грешки. Несоодветно однесување, би рекол трибалистичко однесување, и тоа е надвор од секакво политичко однесување во нашата земја, што очигледно политичката култура моментално ја нема. И додека институциите не најдоа за сходно да реагираат за безобразното однесување на Џафери, истите челници пред 6 години дојдоа на власт по пат на прислушкувани разговори. За функционери од СДСМ и претходно имало материјални докази за кривично дело. Зоран Заев како градоначалник на Струмица беше обвинет за барање поткуп од над 160.000 евра од бизнисменот Иван Николов Сачевалиев. Јавноста го виде и материјалот во кој Заев бара 1 евро за црквата, евро за вицето, но обвинителството не успеа да докаже оти сторил кривично дело. Напред мислам што да преземам. Они како заврши работа? Сакам, ме интересира, ти кажах ти тука, на мене секој евро 100.000. Да ти кажам како. 1 евро на црквата и 1 евро од квадрат ми донесе. На?